Бугарија одма ќе стави вето зашто не признаеме на 152.000 бугари. Види сега, види зашто, види зашто. Значи, ти си паднал на една многу глупава и проста манипулација. Сега слушај да ти кажам. Во било која држава, па и во Македонија, не се признаваат нации, не се признаваат народи и етникуми. Тие не ги признава никој. Тие постојат. Тие постојат едноставно. Не треба никој да ги признава. Ова не е 14 век за некој да признае некого дека постои како народ, него во 21 век постои нешто што се вика попис. И ние сме ги прифатиле повелбите за човекови права и слободи, во кои што се вели секој има право да се изјасни како тоа што се чувствува дека е. И тоа изјаснување оди на попис. И на попис ти се изјаснуваш како што се чувствуваш. И ако 150.000 луѓе пишат дека се чувствуваат како клингонци, ќе бидат 150.000 клингонци има во Македонија. Македонија не треба да ги признава или да ги не признава. Постојат. Значи, во пописот, ако луѓето пишат дека се чувствуваат како било што, ќе се чувствуваат така. Ама пописот е официјалниот документ, а не дали признал некој некого. Гледаш дека ние не спинуваме, него тебе те спинувале. Ти си спинуван. Сега ќе те отспинуваме.